Добре дојдовте во уште едно преку Тасевски шоу, во земјата на продадените души, каде што професорите и наставниците ги мамат како мали деца, додека додалуваат грантови од 1,5 милиони евра на фирми на бивши премиери во земјата, каде што иднината зависи од УЧК, а не од незините граѓани. Во земја која е заложник на криминално корумпираната коалиција, која буквално се изживува врз народот, која едва и преживува со 100 денари на ден. А истите не вредат ни колку 50 денари поради идиотските поскапувања. Најмалку што можам да направам е да се обидам на мој својствен начин да укажам на девијациите. Иако работата не е за смење, туку за рикање. За крокодилски солзи. На, тука е солзи. Колку би сакал да направам една емисија во која 15 минути само би фалел некого, би ја фалел власта. Би се гордел со власта, со државата, како ни дала да живееме, како не заштитила пред налетите на бугарскиот шовинизам, на грчкиот шовинизам. Таква држава да ја фалиш. Да немам кого да критикувам колку би сакал. Како што вели нели оној стариот добар виц, ова е шоу за хумор и сатира, а не за научна фантастика. Па тогаш да почнеме со плескањето. Па-пау! Мразете се, комити и чкембари, навредувајте се, пцујте си ги мајките и сестрите, поганете ја устата со мајката македонска, мразете се македонци, мразете се православни и муслимани македонци, мразете се леваци и дешњаци, мразете се шарени и набањати, мразете се криминалци и чесни, само мразете се онака длабоко, од длабината на вашата душа. Македонското мото не е на соседо да му цркне кравата. Македонското мото е соседо да цркне, да дај Господ со се цела фамилија, да го снема. А ние потоа да му ја грабнеме и кравата, и козата, и бентлито, куќата со базенот, жената, ако е згодна. Затоа, мразете се, македонци. Мразете се предавници и патриоти. И кога се мразите меѓу себе, мразете и Македонија. И македонството мразете го. И македонштината, и македонецот, и македончето. Се мразите колку што може посилно да се мрази. Море најсилно да мразите. И напишете го тоа. Демек сте многу либерални, демократи, многу јаки на карактер. Мразете се во парламентот, на улица, мразете се во банка, во продавница, на утакмица, мразете се дома и во странство. И не заборавајте да се навредувате со најпогрдни зборови. Мразете се домашни и диаспора, мразете се затоа што едните не сте украле доволно од Македонија, а мразете ги другите затоа што украле премногу. Мразете се 24/7 и претворете ја вашата омраза во гнев, жолч и крв и лошотилак нанесен од македонец на македонец. Само тоа е говор кој го разбираме од А до Ш. Тоа е нашата азбука. Нашата глаголица. Тоа е нашиот фонт на пишување. Тоа е нашиот лозунг по кој се препознаваме, се вика омраза на македонец кон македонец. Или, како што беше кажано во смртта на младичот, познатиот роман и филмот, македонец уби македонец за Македонија. А и зошто да се сакате? Бе, мислам, сам, сакањето ви е луксус, луѓе, мислам, дај, само будали сака. Баш кај другите ве сакаат, ве обожаваат, ве сакаат бугарите, грците, албанците, многу ве сакаат, и србите ве сакаат, ама многу. Па колку ве сакаат американците, па то чудо, и германците, луди се по вас. Французите, je t'aime, vous le vous couchez, avec quoi, saut, c'est soi. Епте ме сакаат. Олала! Сите ве сакаат, пардон. Не сакаат толку многу што не осакат ја. Сакат и одиме како оние 14.000 на Самуило слепени инвалиди во име и презиме, во тело и душа, во мозок и срце. Сите не сакаат, да. Ама не сакаат за себе. А ние не се сакаме за ништо. Ние сме најпаметните кои се движат на перпетум мобиле. Душевно гориво за век и веков, а тоа е омразата кон ближниот свој, кон македонецот. Мразите се.
И ќе се домразите еден ден. И ќе се премразите. Ќе ви се огади мразењето. Мислам, ќе се осквернавите од мразење и осакатите. Ќе се убиете во битта на постоењето. Е, македонци мои, мразачи мои, лесно е да мразиш. Зашто се мразиме меѓу себе, тешко е да сакаш. Затоа треба да се помачиш, да вложиш труд, да се посветиш, да се дадеш себе си. А од друга страна, ако се сакавме, па си велам, кај ке ми беше крајот? И понатака од Индија. Може, кинескиот зид ке се викаше македонци, зашто македонци ке го градеа? Ха! Ама мразата, таа е нашата формула за самоуништување. Мрази го македонецот како ти да не си тој. Разбирате? Тоа е она есенцијалната формула за омраза. Епа, од мене толку. Продолжете вие да се мразите, немој случајно да изгубите некој ден во немразење или не дај Боже во сакање. Еден ден се надевам дека ќе ви дојде умот од газот во главата. Само да не биде доцна. Тоа ме плаши. Како ви се допадна ова епизода, драги мои гледачи? Ви се допадна ли? Па знам дека ви се допадна, затоа што нашето мото е: никогаш немој да го изневериш вашиот гледач. Па уште ако е македонец. Нема поубав лезет, кога ќе ви видам задоволни. Се гледаме во следната епизода на Преку Тасевски шоу.